Почитувани средства за јавно информирање, почитувани сограѓани на општина Центар, целта на денешната пресконференција е да дадам одговор за вчерашната изјава на госпоѓата Антоанета Трајковска од ВМРО-ДПМНЕ, каде што во нејзината изјава напомена дека општина Центар месечно наплаќа околу 80.000 евра од договорни казни и дека до сега има наплатено преку 1 милион евра. Сакам да ѝ се заблагодарам на госпоѓата Антоанета Трајковска што со својата пресконференција потврди дека општина Центар успеа преку правни механизми и со заложувањето на администрацијата и пред се Советот на општина Центар, да во општина Центар ги зголемиме приходите. И само да ја дополнам, не се 80.000 евра, него станува збор за поголеми износи на месечно ниво. И до сега, преку разни процеси, успеавме во општина Центар да вратиме преку 2,5 милиона евра. И да ѝ најавам дека во периодот кој што престои ќе се зголемуваат тие износи на месечно ниво на приходната ставка во буџетот на општина Центар и преку други процеси планираме да наплатиме уште 3,5 милиони евра, со што бројчаникот ќе проработи уште неколку пати во нашата општина. Воедно сакам да ѝ напоменам на почитуваната госпоѓа и на колегите од ВМРО-ДПМНЕ дека од тие средства го завршивме основното училиште Киро Глигоров, кое што е изградено после 50 години во нашата општина, дека завршивме доградбата во основното училиште Гоце Делчев, каде што ги зголемивме капацитетите, воедно обновивме целосно фасадата, столаријата и кровот. Ја завршивме целосно фасадата во основното училиште Димитар Миладинов, каде што и дополнително ја обновивме и столаријата и кровот во основното училиште. Завршивме со целосна реконструкција од темел на градинката Пепелашка, односно клонот Пепелашка. Завршивме целосна реконструкција на улицата Ѓуро Ѓоновиќ во Маџар Мало и започнавме со целосна реконструкција на најголемата улица, тоа е Орце Николов во Дебар Мало. Има и низа други проекти кои што ги имаме завршено, ја поканувам да дојде да се уверат на кој начин се трошат парите. Со овие процеси кои што ги водеше општината Центар, општина Центар е најнезадолжена општина во нашата држава и ниту должи ниту еден денар на никого, него редовно ги сервисира обврските кои што доаѓаат. Воедно, општина Центар во периодот кој што престои одвои 12 милиони денари за рециклирање на пластика и лименки и со програмата која што имаме заедно со јавното претпријатие Паркинзи на општина Центар ќе успеваме преку рециклирање на пластиката и лименките да им враќаме одредени средства, така да ја поканувам да види на кој начин се трошат средствата кои што до сега ги имаме обезбедено во нашиот буџет. Да дојде и заедно да рециклираме. Ви благодарам на присуството.